Започнуваме со регионалните вести. Македонија денес го одбележува денот на националното востание 11 октомври. Во Тетово празникот беше одбележан со полагање букети цвеќе пред споменикот на револуцијата во присуство на голем број делегации. На свечен начин и со присуство на голем број делегации, денес во Тетово беше одбележан 11 октомври, денот на националното востание. Чествувањето започна со интонирање на македонската химна и едноминутно молчење во чест и слава на сите загинати борци во НОП и припадници на Арама. Одбележувањето продолжи со полагање на свежо цвеќе пред споменикот на револуцијата од страна на делегација на Општина Тетово, Општинската организација на Сојузот на борци Тетово, од касарната Кузман Јосифовски Питу, резервни воени старешини, делегација на Општинската организација на ССМ Тетово, Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Тетово, делегација на ВМРО Народна партија, Сојузот на борци Штрбце, Одбор на бранители на Македонија, Сојузот на воени инвалиди, Сдружението на пензионери, Сдружение на Срби и Македонци, Културно-уметничко друштво Бранко Чајка, ученици од основното училиште Андрија Савески Кичиш и Сдружение на македонски херои 2001. Оваа година се навршуваат 76 години од големиот празник 11 октомври, денот на востанието на македонскиот народ и народностите. Затоа со гордост ќе споменеме за 11 октомври 1941 година, кога уште еднаш се разгори револуционерниот македонски дух, решен својот пат по цена на многу жртви и крајни напори да му стави крај на повеќегодишното робство на македонскиот народ и да ја изведе Македонија на широките патеки на слободата, решен да му се спротистави на помочниот, посилниот и подобро вооружен непријател. Положбата на македонскиот народ и народностите во Македонија уште од далечно минато за време на петвековното турско робство била многу тешка, проследена со многу жртви, страдања, уништени многу села и градови. Ваквата тешка положба на народот продолжила за време на Балканските војни и Првата светска војна. Македонија, која за време на Втората светска војна уште еднаш представувала јаболко на раздорот, не можела да ја трпи тешката положба. Па токму заради тоа, македонскиот народ и народностите поттикнати од Илинденското востание од 2 август 1903 година во Крушево, кога македонскиот народ за прв пат ја почувствува слободата, кога за прв пат во Македонија била создадена република. За слободата на македонскиот народ повторно се јави оној револуционерен дух за кревање на ново востание. Точно на 11 октомври 1941 година при Лепскиот партизански одред Гоце Делчев во близина на Прилеп, во местността Црвени стени, ја нападнале бугарската полициска станица затворот и ги пресекле петете врските со кој напад е означен почетокот на вооруженото востание на македонскиот народ. Со тоа беше развиено востаничкото знаме што продолжи да се вее во Куманово и во другите места и градови. Се редеа битка по битка. Постојано во Македонија никнуваја партизански одреди како на Кајмакчалан, Кожув, Шарпланина, по долините на Вардар, Вистрица, Пена и Кадене. Во сите катчиња се раѓаја нови борци, партизани кои славно тргнаа по врвиците на слободата. Вековните идеали на македонскиот народ конечно беа остварени после 4-годишната народно-ослободителна војна, кога на 2 август 1944 година во манастирот Прохор Пчински беше одржано првото заседание на Асном. На ова заседание на Асном беа удрени темелите на македонската држава, кога за прв пат македонскиот народ ја долби долго очекуваната национална слобода во рамките на тогашната нова југословенска заедница, со што практично беа остварени илинденските традиции на македонските револуционери. Почитувани, оваа година, овој светол ден 11 октомври, го прославуваме со гордост и со почит кон неговото значење, кое придонесе денес
да се живее во слобода за која македонскиот народ долго време копнеел. Но мора уште еднаш да се подсетиме дека патот на младата македонска држава е втемелен врз принципите на Аснон и дека Македонија мора да остане на патот започнан со светните идеали на двата Илиндена. Денес Македонија се наоѓа пред нови предизвици. За нас граѓаните, а и на политичарите ни останува да ја одредиме судбината на македонската држава. Дали нашата земја ќе зачекори кон Европа како современа држава интегрирана во Европската унија и членка на НАТО, или ќе биде земја со многу нерешени прашања, останува да видиме. На крајот ќе кажеме, овој празник ќе го славиме и ќе се сеќаваме на нашите славни борци кои ги положија своите животи за слобода на Македонија. Сјајот на слободата вечно ќе не грее и вечно ќе живее во нашите срца. Да живе 11. октомври, денот на востанието на македонскиот народ. 11. октомври е продолжување на слободарските традиции на македонскиот слободолюбив народ, проникнати од Карпошовото, Разловечкото, во Кресненското и во Илинденското востание, но и во напорите за социјално и национално ослободување, вложени во Балканските војни и во Првата светска војна. Со одлуката да пристапи кон антифашистичката коалиција, Македонија застана на страната на прогресивното човештво, а против фашизмот како најтемна идеологија од современата историја и најсилна негација на општо цивилизацијските и демократските вредности. Македонскиот народ самостојно се избори за својата слобода. Во Собранието на Република Македонија денеска напладне е врачена државната награда 11. октомври за 2017 година. Годинашни добитници на наградата за животно дело се музичкиот уметник Владко Стефановски во областта на културата и уметноста и историчарот професор доктор Амет Шериф во областта на науката и образованието. 11. октомври е највисоко признание за животно дело во областта на науката, уметноста, стопанството и другите дејности од јавен интерес на Република Македонија. Одбор составен од председател и 12 члена распишува конкурс и донесува одлука за доделување на наградата. 11. октомври првпат е доделена во 1959 година. Неверојатно е каков пат имам поминато од шупите и подрумите во населбата Тафталиџе, кога бев млад тинејџер и кога музиката некако ме заинтересира и ме преокупира. Такво едно дете кое поминало години во учење и совладување на сите музички тајни и после извесен број декади и години стигнав и до Лондонскиот симфониски оркестар, а стигнав и до ова денеска да ја добијам оваа награда. Од денес и официјално започна ловната сезона. По тој повод Сдруженијето за лов, риболов и планинарење Љуботен организираше традиционален ловечки ручек во Беловиште. На заедничка трпеза со традиционално ловечко гравче во Беловиште денес седна ловџиите од Сдруженијето за лов, риболов и планинарење Љуботен од Целовратница. Ловечкиот ручек со децении наназад е начин официјално да се започне ловечката сезона. Ова ни е 27. пат традиционално собиране на вкусно ловечко гравче, кај што сите ловџии се дружат, добра прилика да се видат сите на едно место. И ова ќе го тераме се додека е можно. Би било добро да има во поголем број, меѓутоа времињата се такви, да не е дозволено да дигаме членарината. Прикладна е, меѓутоа мислам дека нашите терени, двата терена, од Љуботен до Непроштенска река, високопланинските, заслужуваат да имат поголем број на ловци, што би било и како придонес за подобар развој на ловечкото друштво. 11. октомври е земен за официјален старт на ловната сезона од причина што од денес е дозволен ловот на зајакот, кој всушност е символ на ловџиството. Мислим дека доста е унапреден ловот. Уште може уште да се унапреди, меѓутоа факт е еден дека
крупен дивеч во овој дел на во овој терен има, поготово дивата свина, а тоа е само поради тоа што сега се воспостави ред во острелот, се отстрелува исклучиво толку колку што ни е одобрено според ловостопанската основа, све друго представува прекршок, нити ловачкото друштво дава дозволи за поголем острел, нити членовите во голем дел на случаеви се дисциплинирани и мислим дека ги почитуваат правилата на ловот. Сега оде би сакал да кажем дека ловот во согласно законот за ловство е пуштен од 1.8. Острел се врши само на дивојарец, додека од 1.10. Острел се врши на коза и на дивокоза, и дива свиња, додека 11. октомври острел се врши на зајак и еребица, и зајакот представува како символ на ловството, поради тоа што 11. октомври секогаш се ние го посетуваме и правиме свечен ручек за острел на за пуштане на ловот. И од сега ловот е пуштен целосно до целосно, мислим, согласно ловостопанската основа, и тој трае, зависи од дивешот, за еребица и зајак до 15. декември, за дивокоза и дивојарец до 31. декември, додека за дива свиња до 31. јануар. Временските прилики утрово беа погодни за лов, па така ловџиите на Сдруженијето за лов, риболов и планинарење Љуботен може и на стартот на оваа ловна сезона да се пофалат со почетен добар одстрел, но за повеќето ловџии ловењето е спорт кој ги исполнува без разлика на уловеното. Ловимо од 91-ва и до сега, што памтим, уживам си ова ручекот, друштво, и за лов што бевмо са Бајлево, чувамо две загари, имамо со другарот. Меѓутоа бевмо у Рогачево данеска, пуштивмо загарите, скорне е зајак, тера е сад време, не дојде до пушка и таќе, тоа е среќа наша. Сдруженијето за лов, риболов и планинарање Љуботен од село Вратница број околу 250 ловџи, најголемиот дел активни. Средба на ловџи имаше и во местноста Жеден на истоимената планина во близина на селото Сиричино. Традиционална средба на ловџи имаше и во местноста Жеден на истоимената планина во близина на селото Сиричино. Свечено беше одбележан почетокот на ловната сезона од страна на ловџи од околните населени места. По утринската потрага по дивеч на планините околу Пладне, ловџиите се собираат на заеднички ручек. На денешната ловџиска средба присуствуваше и наши селеник во Австралија. Здраво, јас сум Симеон Джаровски, ја сум роден у Тетово, ама живеам во Австралија. Па ја сваки неколку години дојам да подсетим Македонија. Узведени прва сум роден оде, па 6 месеца кога сум бил сум отишал таму. Па узведени четврта, па 8-ма, па 13-та, па сега па. Много убо идем по лов, по ниве, на точак, по-убо е друштвото овде, све природата, по-убо све. Па многу сум упознал многу добри другари, другарке, и симболично ловевме лисица и сега се нахмо јадемо ручек. Ловџиите до крајот на денот на заедничка маса ги прераскажуваа случките при нивното барање на дивеч по планините. Локални избори 2017-та. Кандидатот за советник во Општина Тетово од СДСМ, Анастасија Блажевска, одржа пресконференција. Овој пат оваа борба, во оваа борба не сме сами. Подршката од централната власт нема да изостане, а тоа ни дава сигурност при решавање на следните проблеми со кои се соочува градот. Решавање на проблемот со регионалната депонија, решавање на проблемот со чиста вода за пиење во сите делови на градот, регулирање на сообраќајниот метеж преку пробивање на нови улици и патишта и регулирање на проблемот со паркинг просторот, конечно решение на просторниот проблем со Тетовската гимназија. Кандидатот за градоначалник на Гостивар од редовите на Дуи Невзат Бејта од партиското седиште во Мала Речица ја представи неговата програма наречена за утрешен Гостивар. Во програмата е предвидено реализирање на 250 проекти.
kao najglavni projekti. E, uredување и средување на центарот на градот, пошто тоа е огледалото на градот, и тоа го барат нашите граѓани и ќе реализираме заедно. Ќе го градиме четвртиот мост во нашиот град, средувањето на водоводната мрежа и процедурата е почната. Пред неколку денови Министерството за транспорт и врски има отворена тендерска процедура да се смени главната цевка на водоводната мрежа, ќе кошта 1 500 000 евра. И за да немаат проблем нашите граѓани во нашата општина со водоводната мрежа, се градат 4 резервари. Првиот е при крај, меѓу Равен и Врток, другиот ќе се гради во Дуња, трети ќе се гради во Бајница и четвртиот ќе се гради во Чегран. И првпат со овој проект ќе се снабдуваат со вода и главната цевка на водоводната мрежа ќе оди и во двата најголемите села во нашата општина. И тие се Форино и Чегран. Четвртиот проект, што е најважен, е регионалната депонија Русино во нашиот град. Ја, као иден градоначалник, ќе се ангажирам преку Министерството за екологија и влада на Република Македонија и ќе им даваме рок за една година да го решат проблемот со регионалната депонија. Ако не го решат тој проблем за една година, тогаш, као градоначалник, ќе барам да се смени законот и ингеренциите да му се дават на градоначалникот на општина Гостивар. Во Советот на Општина Тетово ќе се залагаме да го вратиме приматот на градот да стане расадник на истакнати спортисти, а во соработка со централната власт да се доизгради спортската сала, рече носителот на листата на СДСМ Живе Алексовски од турнирот по мал фудбал по повод празникот 11 октомври. Со помош на Министерството за образование и наука, во тек е постапка за одобрување на парични средства за изградба на реконструкција на училишните спортски сали во општинските и државните училишта. Предлагаме и воведување на стручен наставник по физичко образование уште во прво одделение со цел садување на спортскиот дух во животот на децата. Со поддршка на Агенцијата за млади и спорт ќе обезведиме услови, опрема, превоз и терени за сите младински и детски категории во сите спортови. Ќе се залагаме со повеќе буџетски средства да се доделуваат на истакнатите спортисти, спортски клубови и спортските работници како голема благодарност што ја промовираат нашата општина. За градските фудбалски клубови ќе овозможиме сите своите тренинзи и надпревари да ги одигруваат бесплатно на терените во соодветни термини. Алијансата за албанците во центарот на Тетово организираше изложба под наслов «Нечистотијата на плоштадот». На изложбата беа представени фотографии и извештај за процесот на транспарентност и ветените и нереализираните проекти на кандидатот за градоначалник за Тетово од ДУИ, Теута Арифи. Почитувани медиуми, почитувани граѓани на Тетово, денес сме собрани во овој дел од градот, веднаш до плоштадот, каде што одржуваат политички митинзи во кои се ветува многу за благосостојбата на Тетово. Денес избравме еден друг облик на нашата кампања, изложба на печатени и електронски материјали во која е наведена неуспехот на тековното раководство на општина Тетово на сите нивоа. Во ова изложба со мотото «Нечистотиите во плоштадот» сакаме да испратиме порака дека процесот на транспарентност за досегашната работа од секогаш недостасувала од раководството на Тетово и ние истото сакаме да ја демаскираме со овие конкретни материјали. Дури и во овој момент од кампањата, актуелната градоначалничка и кандидатот на ДУИ за Тетово на ниту еден начин не го формализира јавниот долг на општината, дури и без да даде објаснување на кого колку му должи. Граѓаните на Тетово треба да ја знаат вистината за јавниот долг на општината, бидејќи тие се даночни обврзници и дека општинскиот долг паѓа врз грбот на своите граѓани. Се проценува дека долгот варира од 15 до 20 милиони евра заедно со јавните комунални предпријатија.
Меѓу овие материјали имате многу аргументи за негрижата на актуелната градоначалничка. Со загадувањето на животната средина од дивите депони кои долго време не гушат и го загрозуваат животот во Тетово. Зошто граѓаните во Тетово за 200.000 евра требаше да чекаат 4,5 години за да се исчисти овој отров на дивата депонија? Зошто Обштината Тетово со бучет од околу 80 милиони евра од 4 годишен мандат молеше за 200.000 евра од владата? Многу од овие материјали е речиси невозможно да се најдат по медиуми, бидејќи скоро сите се расчистени со цел да се погрие досегашниот срам. Но ние истите ги чувавме и сакавме да ги споделиме заедно со вас, почитувани граѓани. Кандидатот за градоначалник на Обштина Тетово од редовите на дуите у тарифи денес оствари средба со представници на бизнис секторот. Денешниот ден е ден, значи активноста се однесува на состанок со бизнисите во Тетово. Во принцип е представување на нашата програма за идните 4 години. Исто така и добрата соработка која сме ја имале токму со оваа фела. Тоа што за нас е важно е најпрво представувањето на инфраструктурната програма, што мислиме дека може да помогне во проширувањето и понатамошната нивна работа и заедничкото работење за што повеќе зголемување на работните места, што мислам дека најдобро може да се постигне со соработка со оваа фела. Обштинската организација на СДСМ Тетово вчера одржа отворена трибина по повод националниот празник 11. октомври, на која зборуваше пратеникот Стево Пендаровски. Нема поголем празник од овој празник, рече Пендаровски, потенцирајќи дека нашата држава се темели на два столба – антифашизмот и мултиетничноста, која претходната влада сакала да ги подкопа. Претходната власт и таа решение не смеме да ја повториме. Јас сум убеден во тоа, удри и по вториот столб на државата, што го споменав, мултиетничкиот карактер. Нека не ме буни податокот што тие има и албански, па и други помали етнички заедници во владината коалиција. Тие беа декон. Колку да се рече, тие имаме 15, 20, 25 партии од сите етнички заедници тука. Во суштина, секогаш имавме две влади, имавме две политики, практично никогаш немавме политика на Република Македонија. Имавме политика на македонскиот дел од владата, политика на албанскиот дел од владата и така натаму. И сите пазарења што се правиле, од листите за гласање, па се до тендерите кои ги делеа, одеа строго по етничка линија и тие етнички подоби ги гледавте и вие ги гледавте тука, ги гледавме сите ние во Република Македонија, каде што воопшто имаше поголема бројка од одредени етнички заедници. Значи, ние не снимаме до сега за ниту едно витално прашање, по мој одведување, по Македонија, заедничка државна политика на Македонија. Имаме етнички политики кои ни беа низ пропагандата по медиумите прикажувани како наводно да се државна политика, а тоа не беа. Мини-митинг со жителите на местните комитети Чинто и Тетовчанка вчера одржа кандидатот за градоначалник на Обштина Тетово од ВМРО ДПМН Горан Манојловски и кандидатите за советници за Обштина Тетово од советничката листа на партијата. Се изгласа кандидат за листа на пратеници од редовите на СДСМ, почитуваната Дјулин Церкасапи. Дали се сеќавате дека барем еднаш во собранието станала да каже за некаков проблем во Тетово или за нешто што се случува или што ги засега граѓаните? Не. Ето тоа е разликата помеѓу ВМРО ДПМН и СДСМ. Јас сум секогаш тука, секој ден сум тука. Може би нема да ги решиме сите проблеми, но сум меѓу вас. Вашиот глас секогаш можете да го кажете и преку мене да биде соопштен таму каде што треба, а тоа е на говорницата. Гледаме да новиве дека Теута Арифи, читајќи ја нашата програма, побрза да ја направи улицата Благоја Тоска. Еве вака, да ја повикам од тука јавно и неа, и нашите комши што лобираат за неа. Бидејќи, се што сака да сработи, се што сака да покаже, сака да го изработи во овие последниве 10 дена, ајде, сите вие кои што лобирате за неа, да ја кажете, да го реши проблемот со капелата,
нека даде локација за црквата. Еден ден работа, еден подпис, еден документ. Ајде да ја повикаме. Кога ќе дојдат да лобираат за неа, да ве повикуваат, да се сретнете, немојте да дозволите да ве прелаже со еден хидрофор, со не знам колку квадрати бекатон, ќе биде ова или ќе биде тоа. Луѓе, 4,5 години не лажи. Сега е дојдено времето да ја кажеме едно одлучно не. Сите ние во Тетово, без разлика национална, етничка и верска припадност. Сите тие што идат да лобираат за неа, треба да се засрама. Се ситни времето до локалните избори, а како што наближува денот, така изборот станува појасен. Со сето тоа што се случува околу нас, вие граѓаните најдобро може да видите кој што и мисли на Македонија. Од една страна се сите оние кои лажно ветуваат живот, зголемени плати, пензии, зголемен и подобрен стандард на живење, а од друга страна е ВМРО ДПМН. Од една страна се ефективните проекти, а од друга страна е вистината. ВМРО ДПМН знае колку тежи дадениот збор, колку е важно да се испочитува ветувањето. А вие, мои сограѓани, знаете убаво, минативе 4 години, како нашата градска мајка не заборави. И заборави на сите дадени ветувања. Реализацијата на ветеното е ништо, нула, 0%, а многу добро знаеме дека народот е тој што цени, тој што наградува и тој што казнува. Во овие изминати 4,5 години, нашата градска мајка не остави како сирачиња, не заборави и не исполни ништо, а толку многу ветуваше. Ние младите, многу добро паметиме се она што вети. Ветуваше нови спортски сали, нови фудбалски градишта, ветуваше дури изградба на базен, изградба на кино сали. Но ништо од тоа, останаа само празни зборови, зборови само на хартија, лажни ветувања. На Тетово не е потребна веќе госпоѓа Теута Арифи. Затоа, ВМРО ДПМН има своја реална, издржана програма. Програма во кој се предвидува изградба на повеќе спортски терени. Изградба на фудбалско игралиште во село Фалише. Изградба на повеќе наменско спортско игралиште во село Сарачино. Изградба на две тениски игралишта. Изградба на три кошаркарски игралишта за стрит баскет. Изградба на повеќе фитнес зони, на повеќе локации во Тетово. Локални избори 2017. На програмата на телевизија КИС вечерва со почеток во 20 часот ќе ја имитуваме трибината која се одржа во Гостивар на кандидатите за градоначалник со ромското население во организација на хуманитарното и добротворно здружение на ромите Месечина од Гостивар. Шпанскиот премиер Мариано Јахој го направи првиот чекор кон активирањето на членот 155 од Шпанскиот устав, што е така наречена нуклеарна опција, што ќе му овозможи да ја суспендира автономијата на Каталонија. Владата одлучи официјално да побара одговор од каталонската влада, дали прогласиле независност или не, рече Рахој во телевизиското обраќање. Тој рече дека одговорот од каталонскиот премиер ќе ги одреди следните настани во наредните неколку дена. Рахој најави дека ќе продолжи да действува на предпазлив и одговорен начин. Ово официјално барање е необходно за активирање на членот 155, иако во уставот не е прецизирано, наведено време за одговор. Каталонскиот председател Карлес Пуџемон синоќа рече дека го суспендира прогласувањето независност за да остави простор за преговори со шпанската влада. Најмалку 13 затвореници беа убиени во судир на две банди во бунт кој избил во затвор во северната мексиканска држава Нуево Леон. Судирот во затворот Кадерејта, кој се наоѓа покрај градот Монтерей, се случил во текот на ноќта. Протестот на затворениците во текот на ноќта излезе од контрола. Еден затвореник е убиен, а неколку чувари се заложници, вели Алдо Фасци, портпарол за безбедност на државата Нуево Леон. Најмалку 13 лица загинаа во пожарите што од понеделникот горат во американската држава Калифорнија, објавија локалните власти, додавајќи дека околу 100 лица се повредени.
Неколку стотици пожарникари ги гаснеа 17-те пожари, кои досега уништија околу 300.000 хектари шума и принудија околу 105.000 луѓе привремено да ги напуштат своите домови. Пожарите горат во 8 области во Северна Калифорнија, вклучувајќи ги Напа и Сонома, познати по винарството. Уништени се повеќе од 1500 куќи и деловни простори. Оваа година Калифорнија ја погоди голема суша. Денес имавме сончево време со мала домерена облачност. Дуваше слаб ветер претежно од источен правец. Утринските температури се движе од 3 до 10, а дневните од 12 до 20 степени. Утре не очекува претежно сончево и потопло време, со слаб северозападен ветер. Утринските температури ќе се движат од 5 до 13, а дневните од 17 до 23 степени. Ви благодариме на вниманието. Тука е крајот на регионалните вести. Пријатно!